HIV вирусот и СИДАТА не владеат во општина Кочани и за нашиот регион може да се каже дека состојбата со оваа неизлечива и доста тешка полово пренослива болест е мирна. Оваа година во општина Кочани нема регистрирани нови случаи на HIV и СИДА, што звучи смирувачки, но не значи дека општата состојба е безбедна и дека нема потенцијални и активни носители на овој неизлечив и смртоносен вирус во кочанското подрачје, бидејќи станува збор за болест која нема лесни и изразени симптоми и знаци. Во пресрет на светски признатиот ден за борба против HIV и СИДА, 1. декември, Центарот за јавно здравје Кочани превзеде активности со цел едукација и превенција од чумата на овој век. Во предходните години имавме обележување на 1. декември како светски ден на борба против СИДАТА, а од оваа година веќе ќе има месец на борба против СИДАТА под мотото како да се дојде до нула. До нулата се мисли на HIV позитивни и на заболени од СИДА. Што се однесува до нашиот регион, изразувајќи се со епидемиолошки термин, состојбата е мирна, меѓутоа, значи во Кочани и во регионот што го покрива Центарот за јавно здравје Кочани, немаме регистрирани нови случаи на инфицирани и на заболени со СИДА. Меѓутоа, тоа не треба да не залажува, треба да бидеме свесни со оглед дека се работи на многу тешка и се уште, за жал, неизлечива болест. Се знае дека таа спаѓа во групата на сексуално преносливи болести. Во пресрет на овој ден, односно месец на борба против СИДАТА, Центарот за јавно здравје направи две анкети, една во Кочани и една во Виница, во два колектива. И резултатите од тие анкети беа повеќе од задоволителни. Вработените во тие два колектива беа доволно информирани и запознаени со начинот на појава и пренос на ова тешко заболување. Меѓутоа, реков, сите треба да бидеме свесни дека во Република Македонија има вакво заболување и пред се треба да се работи на едукација, на информација на населението и да се превенција е да немаме ризичен однос, да се користат кондоми и тоа важи како за младите, така и за целокупната популација. Како во Кочани, така и во околните градови, значи Виница, Делчево, Пехчево и Берово, како и Македонска Каменица, нема регистрирани случаи на HIV или СИДА. Во борбата со ова тешко заболување, како примерна превенција се препорачува внимателно бирање на партнерите, заштита при полово општење и секако посебно внимание при контакти со луѓе кои веќе се носители на овој вирус, што не значи избегнување и отфрлање на таквите личности, бидејќи општо познато е дека оваа болест не се пренесува преку непосреден контакт, односно ракување, прегрнување и други облици на социјални контакти. Во нашата република од 1987 до денес има регистрирано вкупно 166 случаи на HIV-СИДА. За жал, последната 2012 година тој број е 20. Значи, имаме скок на ново заболени и ново регистрирани случаи на инфицирани со СИДА, со HIV и болни од СИДА. Единствена мерка за заштита од HIV и СИДА е добрата превенција, лек за заболувањето нема, па затоа како необходни се препорачуваат будни следења на предавањата и информативните активности што се превземаат во врска со ова смртоносно заболување и новитетите.